Со новиот ценовник за стандардни приклучоци, цената ќе изнесува 370 евра. Намалување од 26%. Колку за подсетување, до сега цената на стандардниот приклучок изнесуваше 500 евра. Исто така, она што е многу битно е дека со новите мрежни правила за дистрибуција го зголемивме обсегот и опфатот на домаќинствата кои што ќе се стекнат со статус на стандарден приклучок. Најголем дел од домаќинствата од сега ќе подпаднат во обсегот на така наречени стандардни приклучоци. На тој начин повеќе нема да има цена за стандарден приклучок од преку 2000 евра, бидејќи овие категории на граѓани живеа во подрачја каде што не беа донесени детални урбанистички планови.